Орни за игра и докажување, за дружба и надигрување беа најмладите претставници на Кошаркарски клуб Крива Паланка викендов, па на двете средби, одиграни во спортската сала Петар Попарсов, ги прикажаа најдобрите перформанси против врсниците од пробиштипски Пробаскет. Во првиот меч се надигруваа девојчињата родени 2006 и помлади, а мечот беше неизвесен, иако квалитетот и искуството превагнуваа на страната на паланчанки. Во дуелот помеѓу категориите кои допрва ќе го имаат својот збор на кошаркарската сцена во Македонија, во одлично светло се прикажаа Теона Ѓоргиевска, Нена Стојменова, Божица Стоевска од кривопаланичкиот табор, а ги следеа и Тамара Стојковска и Теа Велиновска, како и останатите од тимот кои запишаа по најмалку два-три погодоци. Одличната атмосфера од трибините, откаде поддршка како шести играч добија од пријателите и најблиските, се прелеа и на паркетот во вториот натпревар во машка конкуренција. Се играше кош за кош, а одбраната и брзите контри се главна карактеристика на позитивата, која кривопаланчани ја понесоа од првата четвртина, а ја донесоа до финишот, кој резултираше со триумф за Крива Паланка. Најистакнати поединци на натпреварот беа Ведран Велиновски и Горијан Младеновски. Две победи по двата одиграни дуели е конечниот скор од средбите што се одигра викендов, а истите се увертира за лигашките натпревари кои започнуваат следната седмица под капа на Македонската кошаркарска федерација.